In the quiet of the dawn, you're the first to rise. With a wag and a whine, you light up the skies. Paws on the window, the world outside awaits. A four-legged friend with a heart that never Еве, се јавувам од првата, ќе кажам, читачка проба на новата представа на Драмски, Фамилијата Адамс. Ова е читачка проба, тука се глумците, режисерката. Иначе читачка проба имаме, тоа значи дека некои од нас ќе учиме да читаме, што не сме научиле на време. А за оние што не знаат, на читачката проба глумците се запознаваат со текстот, му викаат: „Здраво, како си?“ Текстот: „Добар, ти како?“ Ја: „Добар, исто.“ „Ќе те направам, ќе те искинам ко свиња кеса“, му викаш, демек ќе те научам многу брзо, тоа е порака до сите глумци, текстот да го научиме многу брзо. И еве режисерката вика да, тоа е режисерката, каде е, еве? Да. Теа Беговска, тука се глумците. Оној позади е директорот на Драмски, не знам дали го гледате, еве го директорот. Здраво, директоре, како си, директоре? Нешто да не треба да ви донесам, директоре? Само ќе ве замолам да имате на знаење дека ова не е хуморот што го практикува Драмскиот театар од Скопје. Ви благодарам многу. Директор, така, малце од сабајле необично духовит, нема врска. Иначе ова е младата гарда на Драмски театар, тоа се многу надобудни глумци, од сабајле не се баш многу будни, ама добро. Тоа таму е Мортиша што ја гледате, ја гледате Мортиша, таа Мортиша ќе ја игра Таци Илиева, не си више Илиева. Со две. Со две си Илиева. Илиева, Илиева. Да, и Велјич, гледаш, иначе Таци Илиева, кој не знае, е ќерка на прославениот македонски глумец Диме Илиев, а кој не знае кој е Диме Илиев, оној е во Делфина што го играше Петко. Неда Арнериќ што му викаше: „Петко, не можам повеќе, Петко.“ И така, ете тоа кратко јавување. Премиерата ќе биде на 25 декември, значи пред Нова година, предпремиерата ќе биде исто со публика, ден порано. Значи, очекуваме ние да направиме одлична комедија, а вие нормално да ја гледате. Ова ќе биде моето прво појавување на штиците, на дас на штиците што живот значат после долго време. Мојата идеја беше, замисла дека ќе настапам како некој латино љубавник со тоблероне на стомакот, ама ете, јас ќе го играм Чичко Гној. Веројатно на оваа возраст и поише од гној не можам да играм. Се гледаме на премиера и на предпремиера со публика. Чао, чао. In the quiet of the dawn, you're the first to rise. With a wag and a whine, you light up the skies. Paws on the window, the world outside awaits. A four-legged friend with a heart that never breaks.